Средина терена. Дефинитивно Марко најачи за сад. Гол! Браво! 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 Мој стори! Дефинитивно Марко најачи на средина терена. До сад. Не да де гол. Значи, само да, да имамо кој снагу до крај. Брат. Дефинитивно најболи на средина терена. Драго ми е што да видиш да, да 3-0, а? Јел видиш да е све живо затворија и све све од него лопте почнува. Јел видиш Марко негова е манаш. Не, не да ти кажам какав е татко деца со злат. Кој бе? Марко играо после брата. Каквога родителја има? Само не знам докле ќе имаво кој снагу да трчи лопта. Ние би трчио.